Полицијата денес со јасна и силна порака до несовесните и неодговорните. Палењето на страништата, но и секаков друг вид на намерно предизвикан неконтролиран оган, може да значи и 8 години поминати во затвор. Казните за физичкото лице доколку запали земјоделско земјиште се 100 евра во денарска противредност, доколку ја плати во рок од 8 дена е 50 евра во денарска противредност. Доколку со палењето на тоа земјоделско земјиште дојде до сторување на пожар, на шумски пожар, пожар од поголеми размери, казните се големи и казната е 8 години затворска казна за предизвикување на пожар од големи размери. Пораката и апелот на полицијата доаѓа откако зачестија пожарите на отворено од Делчево до Пробиштип. Во најголема опасност се шумските појаси на Малешевијата, Осоговијата и Плачковица. Има некое непишано правило кај нашите земјоделци да ги палат овие земјоделски површини од невнимание, од пикник, од организирање на скари и други работи, од неовластено одложување на комунален отпад, стакло, срчи, хартија, и сето тоа на некој начин допринесува до овие немили настани. За да се делува превентивно, а не репресивно, денес во Карбинци се спроведе кампањата „Лето без пожари“. Добар ден, господине. Одсекот за превенција и полициска станица за безбедност при патниот сообраќај при СВР Штип, со финансиска поддршка од градоначалникот на општина Карбинци, организира кампања „Лето без пожари“. Со таа цел и намена ви доделуваме вода и флаер и се надеваме дека ќе останеме одговорни и совесни граѓани. Вакса акција, па за да нема пожари. Добро е, значи, добро е организирано. Добра акцијата, во смисла да нема пожари и така. Дали денешната акција ќе ги даде очекуваните резултати ќе се види за многу бргу време. Сезоната на летни пожари сѐ уште не е завршена.